Картите што се купуваат за инаугурацијата се донаторски. Значи ти донираш минимум $100,000, донираш шлак и идеш на инаугурација. Можеш да се пријавиш да добиеш билет за да влезеш на инаугурацијата у двор. За да идеш на тие што се баловите после инаугурацијата, има официјални и неофицијални. Официјални се у белат куќиш се. Неофицијални се тие што ќе иде јавноста, а може да отиде и некој од стафот. За да идеш на баловите ќе си платиш $100,000 донација. Минимум. Ако има место на официјалниот ќе те пушта, ама ако не ги идеш у неофицијалниот. Прашањето е од каде на Мицика $100,000 да плати. Пошто не е поканет како премиер, не е поканет како председател на ВМРО ДПМН, не е никако поканет. Некој од кабинетот на Трамп може да повика било кого, кој сака може да повика, као негов гостин. Тоа е неофицијална покана. Ама овие лажат, Трамп ме покани на инаугурација. Трамп не кани инаугурација. Што би рекло? Од кај му се парите на Мицика да даде донација у инаугурацијскиот комитет на Трамп? Бидејќи таму не се даваат како држава или прави, си дава лично. А минимумот е 100. Тоа е прашањето. Ова е портпарол на Виктор Орбан. Да. Вели да ставиме крај на циркусот, ниту еден унгарски официјален државен представник или странски лидер никој не добил било каква официјална покана. Не дека Трамп не пратил покана до никој, него ниту еден председател до сега од сите 47 не испратил официјални покани за ниту еден странски представник да присуствува на инаугурација до сега во историјата.